ве известуваме дека пратеничките групи на ВМРО-ДПМНЕ, Вреди и Знам, денес поднесовме иницијатива за формирање на анкетна комисија за утврдување на околностите во постапувањето на институциите за трагедиите и несреќите во Република Македонија. Анкетната комисија ќе има за цел утврдување на одговорност на функционери, носители на јавни функции и други поврзани лица, како и да ги утврди околностите за постапувањето на институциите за следните трагедии и несреќи. Пожарот во објект ноќен клуб Кабаре во Кочани, пожарот во модуларната болница во Тетово, сообраќајната несреќа на Дурмо Турс во Ласкарци и сообраќајната несреќа на Беса Транс во Бугарија, односно неселективност за сите трагедии кои што досега се случија. 77-те потписи на пратениците се доказ дека ние не сакаме да ги политизираме овие трагични настани, туку сакаме да помогнеме засегнатите да добијат правда. Сите прашања мораат да бидат одговорени, а сите случаи треба да го добијат неопходниот епилог. Анкетната комисија ќе се формира врз основа на член 124, став 5 од Деловникот на Собранието. Ќе ја сочинуваат 15 членови и нивни заменици, од кои седум члена ќе бидат предложени од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, два од пратеничката група на СДСМ, два члена од пратеничката група Европски фронт, два члена од пратеничката група на Вреди, еден член од пратеничката група на Знам и еден член од пратеничката група на Левица. Со неа ќе претседава пратеник од редовите на опозицијските партии. Форматот, односно составот, е клучната разлика што ја прави оваа комисија деловничка и легитимна за разлика од некои други обиди во минатото. Само на овој начин може да дојдеме до резултат и конкретен одговор на секое прашање. Комисијата ќе изготви наоди кои ќе бидат основ за поведување на постапка за утврдување на одговорност на сите инволвирани кои придонеле кон случување, односно не придонеле кон спречување на овие трагични настани. Секоја пратеничка група има право да предложи листа од сведоци и експерти. Секој сведок или експерт, поканет да даде изјава пред анкетната комисија, има обврска да се појави пред пратениците. При тоа комисијата ќе подготви извештај кој ќе го доставува и до Владата на Република Македонија, но и до јавното обвинителство. Јавно ги повикувам пратениците и од другите политички партии да се приклучат кон оваа иницијатива и активно да придонесат во нејзината работа. Се со цел да направиме вистински чекор напред кон поправедна држава. Ви благодарам, доколку имате прашања, повелете.